Почитувани медиуми, почитувани граѓани. Денеска заедно со уште неколку претставници на владата сме во посета на Општина Охрид и Општина Вевчани. Се сретнавме со граѓанските организации, со пензионерите, сега сме на средба со претставниците на хотелскиот бизнис. Се со цел да продискутираме за тоа на кој начин се спроведуваат протоколите, дали сѐ уште се соочуваат со одредени предизвици и кои се оние начини на подобрување на туризмот во наредниот период, кои што тие ќе треба да го спроведат. Знаеме дека како влада доделивме ваучери на повеќе од 100.000 граѓани, веќе половината се дистрибуирани до граѓаните, се очекува и другата половина многу скоро да биде дистрибуирана, се со цел нашите сограѓани да ги искористат домашните туристички капацитети. Со тоа тие ќе го имаат својот годишен одмор, кој што ние го почитуваме и сметаме дека секој еден работник, секој еден граѓанин треба да го има во текот на годината, но од друга страна на тој начин и ќе ги помогнеме хотелите кои што и угостителите кои што со месеци беа затворени заради тоа што ги почитуваа протоколите и насоките од владата за да полесно се справуваме со коронавирусот. Во наредниот период, ако се имплементираат протоколите кои што владата ги донесе и сме во заедничка комуникација, може да постигнеме добро за економијата на нашата држава, но исто така и да ги поттикнеме понатаму граѓаните почесто да ги посетуваат туристичките атракции кои што се во нашата држава. Благодарам. Денес сме овде во македонскиот бисер Охрид, каде што ќе поразговараме со хотелиерите околу мерката „Дома си е дома“, односно ваучерите кои што им се издаваат на граѓаните кои што имаат месечни примања помали од 15.000 денари. Оваа мерка опфаќа повеќе од 100.000 граѓани и ваучерите ќе може да ги користат во домашните угостителски сместувачки капацитети. Покрај тоа, граѓаните ќе добијат и картичка „Купувај домашно“ од 3.000 денари, кои исто така ќе можат да ги користат за домашни производи и услуги. Со овие две мерки заедно ќе се постигне директна поддршка за македонската економија, посебно во секторот туризам, кој што претрпи сериозни загуби во овој период од почетокот на корона кризата, и понатаму ќе се трудиме да излеземе во пресрет на хотелиерите, а исто така и на граѓаните, да можат да уживаат во македонските туристички места, своите средства да ги трошат тука, а воедно со истото да ја развиваме и македонската економија. Благодарам. Добар ден. Во име на хотелиерите на Општина Охрид, Општина Струга, во име на Хотам, би се заблагодарил на денешната посета на министерката Мила, да ги слушне и нашите проблеми, да имаме што да кажеме меѓу себе. Ние сме спремни во секој случај за работа, хотелите се спремни да работат по новиот начин на работа, новите услови, по протоколите кои на некој начин и ние самите помогнавме за изработката. Се надеваме на успешна сезона, во смисла нема ништо да биде како порано. Сосема друг начин на работа, сосема други гости. Очекуваме домашниот туризам да заземе голема бројка оваа сезона и се надеваме дека ќе имаме успешна сезона со помош на ваучерите кои се доделија од страна на државата на нашите сограѓани. Ги очекуваме, ние сме спремни. Во секој случај можеме да почнеме.